ако постојано негуваме добри мисли, божествени мисли, чисти мисли, тогаш негативните мисли не можат да останат со нас. Секој ден, рано наутро, барем 5 минути, мора да ја вежбаме нашата позитивна мисла, позитивна волја, позитивна сила. Што подразбираме под позитивна сила? Подразбираме дека вистината постои во нас и дека е реализирана. Потоа се обидуваме да почувствуваме дека вистината е веќе отелотворена. На крај, се обидуваме да почувствуваме дека вистината мора да биде откриена и манифестирана во нас и низ нас. Тогаш не може да има никаква негативна сила што ќе не вознемирува или што ќе го уништи нашето тежнение. Само сакај го повисокиот живот повеќе. Понискиот живот автоматски ќе те избегнува. Ова е изводок од книгата „Душа патувањето на мојот живот“ од Шри Чинмој. Книгата е достапна на медитација.мк, како и на книги.мк, каде што може да се погледне и краток изводок од истата, а исто така и на нашиот Facebook профил и Instagram профил „Медитација“.